Делчевските планинари продолжуваат со промоција на природните раритети и историските знаменитости во Пијанец. Во првата планинарска акција реализирана во оваа година, 20-тина планинари од Делчево поминаа 9 километри за да стигнат до скаменетите кукли во Делчевско работивиште. Почнавме од местноста Ружини Црешни, па потоа продолживме, односно се искачивме до работивишките кукули, што се наоѓаат од 750 до 800 метри надморска висина. Продолживме до крајната цел Брана Лошана, кој што се наоѓа меѓу двете планини, планината Голок и планината Обост. Скаменетите кукли кај работивиште се доста непознати за јавноста. Морам да кажам дека тоа е едно интересно место, бидејќи е составено од геоморфолошки форми, односно, како што ги нарекуваат, кукли, кои што имаат најразличен облик во вид на фигури како што е човек, разни животни и така натаму, така што ние, значи, сакавме да ги посетиме се со цел да ги промовираме и презентираме пред нашата делчевска јавност. Во овој регион скаменети кукли има и кај Делчевски нов истевник, кој е најголем ваков локалитет во регионот. Многи има и на локалитет кај Цвегор. За сите е карактеристично дека малку се промовирани и до нив тешко се стигнува. Заради зачувување на овие раритетни убавини во нашата општина, потребно е да се обрне поголемо внимание, бидејќи овие уникатни редкости, значи, се оставени на забот на времето. Односно, поради тоа, поради надворешните влијанија, како што е ерозијата на самиот терен, потоа на ветрот, снегот, дождот и така натаму, би можело во наредниот период да дојде до нивно уништување. Инаку, крајот на овој месец, Планинарското спортско друштво Голак од Делчево со планинарски марш на Голак ќе го одбележи 4-тиот роден ден на друштвото.